Богат репертоар на претстави нуди Штипскиот театар „Ацо Шопов“ за месец април годинава. Почнувајќи од 9 април со театарската претстава „Јас на некое друго место“, па сѐ до 29 април со театарската комедија „Женидба“, тие ќе ги насмеат Штипјани. Низ месецов се предвидени претстави „Избувливиот човек“, „Лекција“, „Сите прекрасни нешта“ и други, а билетите ќе чинат 200 денари. Она што посебно наведуваат оттаму е дека монодрамата „Избувливиот човек“, која е предвидена на 11 април, ќе биде хуманитарна претстава, а сите собрани средства од продадените билети ќе бидат наменети за настраданите во пожарот во Кочани. И понатаму Штипскиот театар ќе работи на реализација на предвидените проекти од претходниот директор Филип Стевановски, кој загина во трагедијата во Кочани. Сега на неговото столче од вчера е назначен новиот в.д. директор Пеце Ристевски, кој смело и одговорно ќе продолжи да го раководи театарот на Штип и да ја оживува сцената.